Во текот на вчерашниот ден, полициски службеници од секторот за внатрешни работи Битола, односно полициски службеници од Оделението за собраќајни работи Ресен, на улица Корчуланска, во Ресен, го лишија од слобода 36 годишно лице од село Селце Прилепско, при преглед кај истиот, значи во обид да избега, фрлил од кај себе една хартиен вреќа, најлонска вреќа, се извинувам, во која што имала околу килограм марихуана. Истиот е совладан, лишен од слобода и ќе следува соодветна кривична пријава против лицето. Не е единствен пример овај каде што собраќајната полиција, значи, учествува во откривање на сторители по член 215, односно недозволено производство и пуштање во промет на наркотични и други психотропни субстанции. Секако во иднина, значи, бидејќи ни е зголемено самото присуство и самите акцијски контроли, се надеваме дека ќе вроди со поголем плод и со откривање на вакви сторители.